Victoire! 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 Добар ден до сите наши граѓани, до македонската диаспора, до градовите низ Македонија, до македонските села, до македонските семејства, до сите кои сте присутни или кои не следите преку интернет или друг медиум. Кога за прв пат до нас допре идејата на некои општински комитети за организирање на ваков настан, помисливме како да го направиме, а да не изгледа како митинг. Знаете, опасно е ако изгледа дека правиме митинг. Опоненти веќе си речат, овие тргнаа на избори. И ете проблем. Здравствен за некого, а за друг... А за друг, обрска да смислува изговори како да не учествува на изборите. Еве, за да им ги скратиме маките на старт, ние одбравме да направиме настан овде во спортскиот центар Борис Трајковски, спортски центар кој се изгради со помош на оваа влада, но како што гледам, по интересот на овој настан, мислам дека и партизанска и линденска ќе ни беа прекратки за митинг. Но има време за митинг. Еве, за да ги скратиме маките, им кажувам, не се секирајте, нема избор. Нема потреба да се плашите. Барем не до толку. Нема избор. Но ќе има одговор. Сериозен одговор. Е, тоа не им бега. Ова е нашиот одговор на СДСМ. Силата на ВМРО ДПМН. Ево народот. Народот кој не подржува. Во народот кој е со нас сиот овој изминат период. Во народот кој не ги познава слабостите. Кој не упорува на грешките. Но и кој не ги знае предностите. Народот кој го слушаме, за кого се трудиме и работиме. Ние не сакаме преку ног некој да дојде, по можност да е остранство, нели, и да не донесе или остави на власт, и да ни дава разни нелегални, креирани сценарија на таца, без да се помачиме, без да знаеме дека сме алтернатива, дека народот е со нас. Не, тоа кај другиве. Кај нив тоа проаѓа, кај нив се проаѓа. Тие би ја направиле таа работа како што гледаме. Што поскоро, тоа подобро. Ние сакаме да ја заслужиме довербата. Колку лесна би била политиката, драги пријатели, ако така би функционирало како што тие тера, зарем не? Седи си дома, спој си се со агентурна мрежа која работи за странци и оп, си мислиш, ќе дојдеш на власт. Колку лесно би било така. Не е нашиот народ најве, воопшто не е најве. Овој народ поминал многу во минатото. Нашиот народ е мирен, спокоен, семен, сака сигурна имнина, сака известност. И не дај Боже да му брцнеш во око или да пробаш да го изложиш и изманипулираш. Тогаш не те спасува ни странец обвинител, ни пак нарачани од некого изјави и надписи по странски медиуми, тогаш ни Владе Милчин, ни Фрешко, а Бога ми ни Супермен не може да те спаси. Кога ќе засапаш по пат како нивниот, кој што е полн со недоречености, со интриги, измами, сценарија и туѓи интереси, тогаш е многу тешко да се вратиш на тој пат.
тога си цело време заложник на тој на кој си му ја продал душата. Нашиот народ не го подржува тоа. Доказ за тоа се овие луѓе, сите вие, и овде во салата и надвор во салата. Доказ за тоа се илјадниците писма и пораки кои ги добиваме во изминатиот период. Доказ за тоа се на крај и истражувањата и анализите кои очигледно некој не сака да ги објави, а кои јасно покажуваа дека ова не им проаѓа, дека ова не им успева, дека народот ги има прочитано и дека народот во нив не гледа никаква алтернатива. Народот ги слуша, но не ги одобрува. Ги слуша, но не ги оправдува и подржува. Затоа што народот бара од политичарите да бидат одговорни и да им понудат излез, известност, иднина, проекти, програма, конкретни мерки, работни места, повисок стандард, остварени ветувања кои ќе значат подобар живот за граѓаните и повеќе можност за секој од нив. Драги браќа и сестри, нашиот народ бара одговори и решенија за реалниот живот и проблеми. Вие не познавате доволно добро креирани големи сценарија и случаи ставени во негативен контекст. Како конструкција не е доволно да ја засени нашата работа и делата заради кои не бирате и не ја давате довербата. Тие дела се нашиот вистински лик. Во тие дела, проекти, мерки и реформи, во нив е вистината. Тоа сме ние. Вистината не е некој абстрактен поим кој сега опозицијата сака да го монополизира и да го киднапира, мислејќи дека полагаат ексклузивно право на тоа да каже што е вистина, а што не е. Тие го немаат тоа право. Вистината е во сите нас тука, во сите граѓани и секој поединечно знае во што може, а во што не може да верува. Вистината е во постапките и чекорите заради кои граѓаните гласале за нас и не бираат 9 години поред на избори, во 9 изборни цикуси. Во делата е вистината. Во делата е вистината. Во проектите е вистината. Во 8,5 годишното деноновно работење за да се оствари ветеното е вистината. Во реформите, во новите работни места, во изграденото, создаденото, корисното. Почитувани, кога го пуштивме сообщението од Централниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ, излегува многу шпекулации заради еден збор во сообщението, а тоа е зборот борба. Ние напишавме, ке се бориме. И затоа што тие не се навикнати на таков жаргон, тие си добиваат на таца сецкани, конструирани, наменети производи кои ги пласираат и мислат дека тоа е тајната на успехот и така ќе добиеш подршка од граѓаните, не нападнаа дека кој знае што сме сакале да кажеме. Масакар не направи. Борба. За каква борба? Зошто борба? Затоа што нели нема слобода во државата и сите се плашат, па не пука, конструира каква борба, на што сте мислеле, многу сме биле насилни, сме повикувале на граѓанска војна и така натаму. Тоа овие нивните, професионалните го говореа. Денес, јас ким кажам што значи зборот борба. И што значи да се бориш за Македонија. Денеска, сите ние овдека ќе им објасниме како се сака собствената држава и што се прави за неа. Да се бориш за Македонија значи дека цела Европа на малува плати или пензии или социјална помош, ти не само што не ги намалуваш, туку и ги зголемуваш онуку колку што си ветил, пред да знаеш дека воопшто ќе надојдат две едни по други кризи во светот и Европа. И притоа да ја задржи земјата меѓу 5-6 најниско задолжени држави во Европа. И не само тоа, туку и кога малку од малку ќе се ублажи кризата во Европа,
да имаш трет најголем раст на економијата во Европа и да се доведеш во ситуација да можеш позитивно да изненадиш со нешта кои не си ги најавил, не си ги ветил, а ги правиш. Како што ние годинава, социјалната помош, наместо заветените 5%, правиме подготовки да ја зголемиме за 10%. Почнувајќи од јуни годинава, за да им се помогне на најранливите категории граѓани. Да се бориш за Македонија, значи да создадеш услови земјата да ја внесеш во топ 30 држави во светот по добри услови за правење бизнес. И со помош на тоа да привлечеш инвеститори, кои како никогаш преходно ќе отворат и илјадници работни места на секаден из Македонија. Во досегашниот период, во Македонија имаат отворено своји капацитети над десетици и десетици нови фабрики, а само во странските капацитети се вработени над 11.000 работници и тој број секојдневно расте. Само во оваа година очекуваме уште нови 25 странски компании да донесат и објават одлука за градба на своји капацитети во Македонија. Дел од нив и да почнат со градба и во истите тие капацитети. И во истите тие капацитети кои планираат да ги отворат да се креираат нови над 13.000 работни места. Така ние се бориме за Македонија. Во овој период од 2006 година до сега, стапката на неработеност која ја затекнаме во висина од околу 38% е намалена на 27,6%. Во истиот период се отворени над 130.000 нови работни места во Македонија, во странските и домашните капацитети, во приватниот и јавниот сектор и преку активните мерки за вработување. Во едно многу тешко време на глобални и европски економски кризи. Значи, се очекува во веќе најавените, а се уште неотворени странски инвестиции да бидат отворени над 13.000 директни работни места, а со оперативниот план за активни мерки за вработување за 2015 година се предвидува подршка за отворање за 8.500 нови работни места. Со три компании од оние кои неодамна јавно најавија инвестиција, во април ќе го потпишиме договорот по кој набрзо ќе започнат градба на нивните фабрики. Едната е германска и две италијански. Техника од текстил во Штип со 600 вработувања кои ќе почнат од јуни, кога и ќе се отвори фабриката, бидејќи веќе почнаа да ја градат. Монтанте во Скопје за производство на амортизери која ќе вработи најмалку 400 луѓе и ќе почне со 100, и Диатек во Скопје со 200 вработувања за почеток во печатарската индустрија. За два месеци од сега ќе почнат градба на фабрики и веќе најавените Key Safety Systems во Кичево за 1000 луѓе, во моментот веќе вработија 50, Гентер во Прилеп каде ќе се вработат 2000 луѓе, ОДВ Електрик во Струга, од Охрид Струга со 1000 луѓе, а во тој период ќе се потпиши и договорот со Костал во истиот регион, исто така со 1000 нови работни места. Пред неколку дена заменик директорот на Агенцијата за привлекување странски инвестиции ја направи првата посета на белгиската компанија Славеник, која почна со работа во Скопје и која ќе вработи 50 луѓе за почеток, а потоа бројот ќе расте. Следниот месец ќе се отвори и фабриката на Маккарт во Велес, чија градба е во финиш и која ќе вработи 600 луѓе, а собственикот веќе купи уште еден плац до неа, затоа што сака да ја продолжи својата инвестиција. Ова се десетина компании кои само во овој период веќе објавија инвестиции и, како што кажав, со дел од нив сега го потпишуваме договорот, дел почнуваат градба на фабриките, а некои се прекрај и ќе отворат за период од два месеци. Покрај они кои веќе објавија, има голем број кои не се објавија, а со кои сме во финална фаза на договор
или веќе неофицијално ни потврдиле дека донеле конечна одлука за градба на нови фабрики во Македонија. Сакам да ви информирам со големо задоволство и да објавам официјално дека една таква е една американска инвестиција од автомобилската индустрија во висина од 15 милиони евра инвестиција, која планира да се стационира во Тетово и да вработи, внимавајте, 2.500 луѓе, 2.500 нови работни места за тој регион. Или една друга, која веќе неформално ни потврди инвестиција во Василево за производство на материјали кои се користат во рударство и градежиство. На почеток со 50 работувања, а потоа ќе расти бројот. Во Велес престои уште една инвестиција со 1000 работувања, на која долго работевме, а која веќе е пред подпишување на договор со една домашна банка, странскиот инвеститор со домашна банка, за купување на халиде на една поранешна фабрика во тој град која сега не работи. Пред 2-3 недели, владата донесе одлука да издаде уште една концесија за проширување на собственикот на сегашниот рудник Саса во Македонска Каменица, што ќе биде нова инвестиција и дополнителни 200 работувања во тој крај. Добијавам и уште една нова инвестиција, која ни е еден инвеститор кој што не извести дека донеле одлука. Веќе донеле одлука за инвестирање во Прилеп, тоа е германска компанија, во делот на автомобилската индустрија, висока технологија, 250 работувања, главно високо образовани кадри, пред се инженери и менеджери, кои ќе ги пушти на тренинг наскоро во Германија. И ајде да објавам уште една, шеста поред денеска инвестиција, која ќе ја најавам, која е сигурна, бидејќи компанијата, иако се уште официјално не објавила, веќе има регистрирано фирма во Скопје, отворено канцеларија и првите административни работувања се реализирани. Се работи за германска компанија, потврдија градба на фабрика во зоната во Скопје за производство на електрични уреди, инвестиција вредна 30 милиони евра, 500 нови работувања. Само овие шест ново најавени капацитети. Денеска ги најавам овие нови шест, ќе значат нови 4.500 нови работни места во Македонија. Директни, плюс многу индиректни работни места кои произлегуваат од отварањето на овие капацитети. И тоа не е се. Ете, почитувани граѓани, на какви бомби ние го трошиме нашето време. Тоа сме ние. Тоа е ВМРО ДПМН и коалицијата за подобро Македонија. Па сега народот нека прави разлика меѓу нас и нив. И нека одлучи дали нас ќе не цени по делата или креираните материјали добиени од странски служби дадени на Зоран Заев. И уште една важна работа. И кога сме кај вработувањето, и кога сме кај младите, денеска сакам да објавам една добра вест и да кажам дека, иако не дадовме ветување пред изборите, сепак деновиве работиме на планирање на еден проект со кој сакаме на сите студенти, на сите државни и приватни универзитети кои за прв пат запишале трета или четврта година, а чии семејства немаат поголем месечен приход од просечна нето плата во Македонија, која во моментот е околу 21.500 денари, да им овозможиме бесплатно да дојдат до таблет со тастатура, се со цел да им помогнеме да се здобијат со по-квалитетно образование и знаење, со повеќе можности и шанси. И еднакво со оние родители, чии што заработки и приходи се поголеми. Така ние се бориме за Македонија. Тоа е нашата борба. Ова ние го мислиме кога говориме и кога го спомнуваме зборот борба.
Тоа е нашата борба. Тоа е борбата на ВМРО ДПМН и оваа коалиција. Просек се зголемени за 60%, а најниските пензии се зголемени за 76%. Следното погашување во октомври согласно ветеното. Покај ова, за пензионерите се обезбедија и многу други бенефиции, меѓу кои и тоа што досега 25.000 пензионери отидоа на бесплатна бања, оваа година уште 5.000 ќе одат. Социјалната парична помош е зголемена за 47%, а постојната парична помош за 46%. Веќе кажав дека следното покачување на социјалната помош и паричната и на двете парични помошти е во јуни и денеска објавив дека тоа нема да биде само за 5%, колку што беше ветено, дека ќе биде дупло од тоа за 10%. Над 9.000 деца од социјално ранливите како семејства отидоа на бесплатен одмор. Платите во јавниот сектор се покачени за 27% и пак ќе растат. Обезбедени се над 300 нови автобуси за градскиот превоз. Обезбедени се 80 нови возила за итната медицинска помош. Над 600 милиони евра се дадени како субвенции за македонскиот земјоделец. Обезбедени се 107 нови товарни вагони за железницата, а ќе пристигнат уште 43 во текот на летото. А во коизност се веќе композициите за патнички вагони, со кои за две третини ќе се замени возниот парк за патници во Македонија, со нови и најсовремени оваа година. Обезбедена е најсовремена медицинска опрема и апарати во вредност од над 100 милиони евра. Над 140 милиони евра се инвестирани или пак се во тек инвестиции за изградба и реконструкција и реновирање на јавните здравствени установи. Намалени се цените на лековите на над 3.000 лекови, некаде и до 80%. Со специјален закон, овозможивме вработување на волонтери и на слични други луѓе кои се наоѓаат во непостојан работен однос, со кои ќе се вработат над 3.000 луѓе во Македонија, за кои администрацијата и државата има потреба. Во тек е изградба на три автопати во должина од над 120 километри, за кои се инвестираат околу 1 милијарда евро. Обезбеден е компјутер за секој дете во основните и средните училишта, а почнувајќи од оваа и наредните две години, ќе извршиме комплетна замена на истите со нови, со посовремени, кои најверојатно ќе бидат таблети со тастатури. Достапноста и офатеноста на интернет е зголемена од 16 на 70%. Додека тие беа на власт, да добиеш мрежа на интернет беше равно како да добиеш бинго. Цената на телефонскиот импулс е намалена за 70%. Партиципацијата за студирање на државните универзитети е намалена од 1000 на 200 евра, а за дел од нив на 400 евра. Воведена е минимална плата и неколку пати е зголемена со ново, веќе најавено зголемување за следната година. Решен е статусот на професионалните војници. Од 2006 до сега, изградени се 45 основни и 5 средни училишта. Реконструирани се 230 основни и 80 средни училишта. Изградени се 80 спортски сали и 10 се во градба. Изградена е националната арена Филип II Македонски и спортско-рекреативниот центар Борис Трајковски. Изграден е новиот аеродром во Скопје,
Александар Велики и целосно е реконструиран и модернизиран Охридскиот аеродром Свети Апостол Павле. Воведени се над 15 нови авионски дестинации со ефтини летови од Скопје до европските метрополи. Обезбедена е визната либерализација. Македонија 6 пати поред добива позитивен извештај од Европската комисија и препорака за почеток на преговорите со Европската унија. Добиена е позитивна судска пресуда од Меѓународниот суд на правдата во Хаг. Македонија ги исполни сите услови за членство во НАТО и тоа беше потврдено на самитите во Букурешт и во Чикаго и во Кардиф. Во најтешко време, време на криза во Европа, кога каматите драстично пораснаа, 350 милиони евра се дадени како ефтини кредити за македонските компании, на кои им се сумисионира каматата во висина од 5,5%. Во теке и четвртата транша, во вредност од нови 100 милиони евра, обезбеден е откуп на дворови по 1 евро за метар квадрат. Обезбедена е легализација на дивоградбите и земишето под нив по 1 евро за метар квадрат. Девизите резерви се над 2 милиарди евра. Тоа значи да се бори за Македонија. Во услови, кога сме под сериозен напад со сел политичка и системска дестабилизација, ние мислиме и работиме на реалните потреби на граѓаните. Ете што ние работиме додека СДСМ го забавува народот со креирани телефонски разговори, добиени од странски разузнавачки служби, обидувајќи се со сите сили да не прикажат како нечовечни, како злобни, како криминалци и како некакво зло. Ама зло, зло што гради и што создава, зло што отвара и јадници нови работни места, зло што работи по 15 сати на ден за да помогне секому кога може, зло што на секој млад човек кој ќе се запише на некој од првите 100, односно 200 во техничките науки универзитети во светот, му ги покрива сите трошоци за студирање и за престој за да учи на најпрестижните универзитети. Некој чудно зло е ова наше зло. Како не е едно вакво зло порано во 90-тите, кога се затвараа и уништуваа фабрики, кога над 200.000 луѓе останаа без работа, кога се плячкаа штедачите, кога цветаше шверсот во сите негови форми, кога се промени знамето и името на државата, кога цели 7 години државата работеше и без закон за јавни набавки и наместо тоа за милионски суми на се правеа набавки со обезбедување на само, замислите, 3 понуди од кого сакава. Имаме зло на кое можеш, криени телефонски разговори, вадени од контекст, сечени и што ли уште не, можеш да му ги пушташ истовремено на 3 национални телевизии во пренос од универзалната сала во живо и при тоа да тврдиш дека злото не дава слобода на медиуми. А на 3 национални телевизии ти оди пренос од креирани снимки што ти ги дале странски разузнавачки служби. Драги пријатели, ние имаме дела за нас. Имаме проекти, мерки, труд, има потребна работа. И ние постојано мислиме како да направиме нешто повеќе и подобро за нашите граѓани. Денес сакам да потврдам дека покрај тоа што во моментот во Македонија се изгради аеродромите, се градат железницата кон Бугарија, овчера се гради и газоводот од Куманово кон Штип. Се градат 3 автопати, едниот меѓу Демиркапија и Гергелија, вториот од Скопје кон Штип, третиот од Охрид кон Кичево. Во април ќе излезе јавен повик за концесионер за нов автопат помеѓу Кичево и Гостивар. А со оглед на тоа дека веќе една компанија не информира дека ќе се јави на повикот под условите кои ги најавивме, тоа ќе значи дека околу нова година ќе почне градбата и на новиот автопат кој паралелно ќе се гради со другите 3. Од август-септември пак ќе започне градбата на нов експресен пат
со 4 ленти помеѓу Штип и Кочан и проширување во ист таков експресен пат помеѓу Градско и Прилеп, а некаде од нова година и Охрид Пештани. Следната година ќе почне градбата на експресниот пат со 4 ленти од Ранковце до Крива Паланка и границата со Бугарија и процедурата за градба на 4 ленти експресен пат од Штип до Радовиш. Ете така ние се бориме за Македонија. Ете тоа значи да се бори за собствената држава и за собствениот народ. Со вистински дела, со реални проекти, кои се одговор на реалните потреби на народот, а не со сценарија подготвени заради туѓи агенди. Драги браќа и сестри, сега дозволете ми да истакнам неколку политички поенти, кои ги одразуваат нашите позиции по однос на ова што ни се случува. Прво, веќе на сите ни е јасно што се случува и кој е таргетот на оваа канонада. Лицето од Зоран Заев. Очигледно е директно инволвиран во активности кои имаат за цел дестабилизација на државата. Одработува агенда која неа ни разбира. Го гледате ли каков израз има на лицето? Човекот е во грч, со важна насмевка, се сили, се удира во гради, се обидува себе си да се убеде дека е апсолутен морален суд. Бог кој ќе каже што е добро, што е лошо, што ќе се објави во јавност, што нема да се објави, чија судбина ќе се загочи, кого ќе стави на тапет, кого не, кај кого ќе исече нешто, кај кого нема да исече. И нормално, на крај тој пресудува јавно, што е по закон, а што не е. Се само заради една работа. Тоа е токму работата заради која е таргетиран од тие што се инспирирани и тие што се инспиратори за сето ово. Од тие што го смислиле ово. Неговата алчност за власт, пари и мок и неговиот очеј да покаже пред неговите членови одговор зошто народот не го бира. Немајќи капацитет во себе да ја види грешката, да направи понуда, да направи програм, да одбере добар кадар со кој ќе биде конкурентен на избор, па народот да го одбере. Во цел овој налет во кој се наоѓа и во оваа негова специфична психолошка состојба во која е, тој се чини и како самиот да заборава кој е всушност. Тој е човек кој брутално ја злоупотребува својата положба во општината за да стекне пари и богатство. Човек кој самиот тврди дека во наше време заработил тој и неговата фамилија 12 милиони евра. Е како бе тоа? Па не ли нема слобода? Нема демократија? Замислете да имаше слобода? Па Рокфелер немаше да му биде рамен, не? Да пробува да направи, да заборавиме кој е Шекеринска и кои се другите нивни соработници, кои беа на разни функции во едно многу мрачно време за македонската држава. Сакаат народот да заборава. Мислат ако не спомнуваат и ако се прават демек се некои нови лица, тогаш може и некој ќе им поверува. Не. Тоа се Заев и Шекеринска. Зоран Заев и Радмила Шекеринска. Со име и презиме. И со се друго заднес. Денес го гледам упошен до даска од денешниот нас собер, побрзал порано да одржи прес. Тоа говори за него, за неговиот страв дека е фатен жив во многу работи, дека има непобитни докази за тоа кој е Зоран Заев и што тој прави. Но и страв дека веќе опаѓа вниманието од неговите теми, дека времето го гаси, во тој страв ние не можеме да му помогнеме. Втора порака, тој вика дека сега се бори за слобода и демократија. Во оваа држава вика дека немало слобода и немало демократија.
Па во која земја во светот има ваков пример? Човек како Заев со сиот свој багаж да се излегува редовно на пресконференции и да пука што сака и кон кого сака со нелегално стекнати, креирани материјали за кои самиот тврдеше дека се останска разузнавачка служба. Каде на светот го има тоа? Еве, ако имате некој пријател надвор, прашате го што би било ако Кајниф некој политичар вака постапува како што Заев постапува. Да се игра со судбини, хазардески да постапува со луѓе и со нивните семејства. При тоа селектирајќи, сечејќи, вадејќи од контекст, манипулирајќи. Сето тоа под превезот дека има диктатура овде и деградирајќи ја при тоа државата, без око да му тепне. Прочитете ги и слушате ги нападите, навредите, местенките на нивните медиуми кои директно ги финансира. Замислете се, се жали дека нема слобода на медиуми, а во пет дена, три пати настапува на национални телевизии. Ај што си настапува човек? Но суштината зошто повеќе пати излегуваше на телевизија е сосема друга. За да се попрева себе си, лути му биле тие што го спрема, нели однадвор во вие, што ќе го носене на вас, како што тврдеше во порагите, за да дошло на вас. Од интервју на интервју се повеќе се дозакопува. Се поочигледни стануваа неговите лаги. Се жали на слобода, а паралелно на тоа се води хајка против нас во нивните медиуми, медиуми кои што се под контрола на СДСМ. Овие, слободните и професионалните што ги кажуваат, што примаат пари од разни фондови и фондации, ги знаеме сите. Се сеќавам на времињата кога бевме во опозиција и кога се случуваше ниту еден медиум да не ни дојде на пресконференција. Тогашниот директор на Центарот за комуникација, Олидар Шамбевски, во тоа време ќе ми се јавеше и ќе ми кажеше: «Председателе, денес никој не дојде. Пресот не се одржа. Или некогаш ќе дојдеше само еден медиум на прес». И пак победивме во 2006 година. Значи не е до медиумите, до друго е. До работата, до зборот, до довербата, до известноста, до посветеноста во тоа што го работите. Джаве и медиуми и се. Ако не работите ништо, народот знае тоа да го препознае. Па најголемиот демант на тоа што го говора дека нема слобода е токму гласноста на темата која ја форсираат и гнастите кампањи кои што ги водат. Замислете, точно 22 медиуми говорат дека нема слобода. Па нели самото тоа само по себе е чудна ситуација. Кога 22 медиуми говорат дека нема слобода. Трето, меѓуетничките односи. Откако гледа дека не успева со овие теми до сега, ќе пробаат и тоа. Мора да сме мирни и да не подпаѓаме под провокација. Тоа е крајната цел. Тие нема да добијат македонски конфликт. Па ќе пробаат нешто друго, но нема да дозволи. Четврто, мора на сите да им биде јасно. Лажна е представата дека ова е битка за живот или смрт. Така сакаат нашите опоненти да изгледат. Не. Се е сосема едноставно. Се зависи од сите нас. Секој еден граѓанин и од еден миг на одлука во нашите срца. Таа одлука ќе ја запре оваа психоза, која сакаа да ја расшират меѓу народа. Ќе ја запре лажната неизвестност, која сакаат да ја креираат. Тоа е одлуката да се вратиме на реалните потреби и проблеми во државата. Да бараме решенија како нашите граѓани да имаат подобар и по-квалитетен живот. Колку ќе трае ова, зависи од еден момент, една секунда, кога ќе одлучиме дека нема да му дозволиме преку нашето внимание овој човек марионета да ги контролира судбините на сите во државата и да ја држи во заложништво цела држава. Пето, порака до членството на СДСМ и до сите оние кај кои има некаква неизвестност. Ги разбира.
и ги слушам и прифаќам нивните критики. Нема да дозволам да не закрва. По ниједна цена тоа нема да се случи. Инспираторите тоа го сакаме. ВМРО ДПМН тоа нема да го дозволи. Во името на се она во што верувам, во името на идеалите на истоиското ВМРО, кое е на сите наши граѓани патриоти, нема да дозволиме да не закрват и да не испровоцираат. Шест. Една од целите на тие што го измислија ова е и да се замрзнат вработувањата, да се замрзнат инвестициите, да се замрзнат сите проекти. Е, тоа нема да пројде. Тоа нема да го дозволиме. Да не вредат назад, тоа немаше. Сакам да искористам ова прилика и да одговорам во ова шеста порака и на Зоран Заев и на нивните услови упатени до нас од настанот во универзалната сала. Прво, Заев бара нов обвинител. За нас е важно, за нас важно е обвинителот да се однесува по словото на закон. Јас сум убеден дека сегашниот обвинител тоа го прави. Инаку такви докази има против лицето Зоран Заев, што и вице брат му да обвинител, ќе му биде непријатно кога ќе ги види доказите. Од друга страна, ние сме подготвени за сите работи, за кои постават сомневање, а се однесуваат на наши членови или раководни лица, да бидеме максимално кооперативни и да го почитуваме законот. Времето ќе искристализира многу работи. Ќе падне маглата, посејана од важните обвинувања, од драматушките воведи на пресконференциите и настаните на опозицијата, кои даваат контекст на случувањето. Ќе паднат пердувите и ќе се види целата вистина. Ние тоа го сакаме. Времето е одговор на се. Во тоа сум убеден. Втор одговор на неговите услови. Смена на директорот на МРТВ. Замислете, главна фигура во државата стана директорот на МРТВ. И сега тоа е проблем што зошто немало демократија во државата. Си викам, Бранко порано барем, по-убедливи услови барања поставуваш, некако по-паметно се до тоа се изведуваш. Туку ајде да не го спомнуваме, ќе треба СДСМ потоа да му се извинува повторно, а Жирновски да објаснува како без него немало да победи. Гледавте завчера, не? Многу непријатно. Просто срам да те фати, така како што ги гледаш. И си испуштиво, не го исекли како што треба, па толку се уплашени од Бранко, што други признаат дека ги сечат материалите што ги пласираат во јавност, што е сериозен скандал сам по себе. Ама стравот им бил поголем. Се рекле, остај подобро дополнително да се избукаме и да признаеме дека сечеме и монтираме, отколку убрца да се поднајат. А тој кога ќе се поднајат, опасен. Па може да почне да подсетува за секого од нивното сегашно раководство, да почне да им вади материјали, да подсети дека Верушевски превоз за него работеш. Значи, многу незгоден за нив. И ова си... Така, си се повлекува, си се пофукава по себе и веднаш престојување во битката против диктатурата. Трет одговор на неговите условувања, тој на крајот побара преодна влада. Е, во врска со ова, сакам да порашам дека барањето за преодна влада во Македонија е можно и остварливо, но без ВМРО ДПМН. Ние сме сметале и секогаш ќе сметаме на народ. Ние сметаме дека народот е тој кој дава мандат и легитимитет на избори. И дека народот бира кој ќе формира влада, а кој нема да формира. Кој ќе биде во влада, а кој нема да биде. Со формирањето на преодна влада,
се отвора простор за сериозен преседан, кој потоа лесно може да биде предмет на конфликтност помеѓу партиите. Одати понатаму, посебно Заев кој вели дека требало потоа да се решаваат големи прашања, и да се оди напред. Аха, што е поентата? Па така бе, Заев. Кажи си директно, а не да ни заобиколуваш. Па и сами знаеш дека тоа е поентата. На се ова што се случува, големите прашања, а не ти. Ти може само да спекулираш, да креираш, дополнително да сечеш материјали, да ги рушиш позициите на државата свесно, обидувајќи се да ја искривиш реалност. Кога сме веќе кај големите прашања, ние имаме јасен и децинен став. И не ни треба ни преводна влада, ни ништо за да ни држи страх или за да крие решенија кои ќе треба на сила да се истука. Нашиот став е објавен во нашата програма и ако сакате ќе ви го прочитам и сега. Прво, ВМРО ДПМН нема да прихвати промена на Уставот со цел промена на уставното име на Република Македонија. Второ, ВМРО-ДПМНЕ нема да прихвати идеи и предлози што би го загрозиле македонскиот народ и македонскиот национален идентитет, засебноста на македонската нација и македонскиот јазик и култура. Трето, ВМРО-ДПМНЕ, како одговорна и народна партија, нема да дозволи кој е било решение за спорот кој го наметна Грција да биде прифатено од страна на политичари, поединци, влада или собрание, без преходно за тоа да се изјаснат македонските граѓани на референдум, а при тоа мнозинството од граѓаните кои ќе изјаснат на референдумот да се согласи со евентуалното можно решение. Четврт одговор на неговите условувањите. Најважно за нашиот народ е прашањето како сето ова ќе заврши. Ќе заврши со правна постапка согласно законите во Македонија. Колка! Правна постапка за која за секој за кој има сомневање и докази дека го прекрашил законот и за кои институциите на системот, за кои ме радува што побараа и меѓународен мониторинг, а тоа и ние го потражуваме, ќе ценат за што, какви докази постојат и совесно и самостено ќе одлучуваат. Инаку, како што и досега истакнав, ние сме подготвени за дијало на принципиални основи согласно досега јавно изнесените позиции. Ние сакаме и немаме никакви резерви да дискутираме за прашањата кои опозицијата ги отвора, за прашањата кои се од интерес за граѓаните, изборите, медиумите и слично. Но условувања и уцени тоа никогаш нема да го прихватиме, посебно затоа што знаеме што стои за тоа и што се крие за сето тоа. И седмата и последна порака за денес. Сакам да ви го кажам за кај следното. Многумина од вас си го поставуваат прашањето дали е праведно ова што и се случува на нашата земја. Одговорот е не. Не е праведно. Но што ни преостанува? Да молчиме и да тонеме во агонија на онеправданост или да се бориме? Да се бориме како што знаеме и умееме со конкретни дела и со конкретни чекори кои ќе значат подобар живот за граѓаните, подобри услови, повеќе можности. Македонија го очекува тоа од нас. Сите граѓани го очекуваат тоа од нас. Додиме од дом во дом, од куќа во куќа, од семејство во семејство, да разговараме, да им кажуваме дека зависи од сите нас, да им ја кажуваме борбата која ја водиме, целта за која се бориме, да говориме за нашите конкретни проекти, за нашите конкретни дела, за нашата цел, повеќе работни места, добра инфраструктура, подобро образование, подобро здравство,
повеќе пари за земјоделците, за пензионерите, за администрацијата, повеќе можности за неработените, по-квалитетни услуги за студентите. Да говориме со енергија, со жар, со истиот огон и жар, со кој нашите преси ги водела идејата и ја пренесувале од човек на човек. Тоа е моментот во срцето што ќе не инспирира сите и што ќе ја движи Македонија. Тоа за некој е патриотизам, за некој е волја, желба, љубов, за некој должност и обрска. Како сакате наречете, тоа е во сите нас. Тоа тле е во сите граѓани на Македонија. И затоа знам дека нема да успеа. Затоа знам дека Македонија ќе биде посилна после сето ова. Знам дека кој што го наумил сето ова, јако се изложи. Силно не посилни. Силно не посилни у сите нас. Тој што го наумил сето ова, не ја взел во предвид. Љубовта на нашиот народ, но собствената држава и иднина. Затоа ќе победиме. Сите граѓани ќе победат. Ве повикувам сите. Станете македонци, албанци, турци, срби, роми, власи, бошнаци и сите останати. Станете на нозе. Не чека поход. Од град во град. Не чека многу работа. Многу нови проекти. Многу нови моменти за гордост. Кренете ја главата и да покажеме сите дека Македонија е многу повеќе од она што сакаат да ја направат и прикажат. Дека Македонија е многу поголема од ситните интереси на одредени луѓе и некои структури. Дека Македонија е многу посилна од разни сценарија и туѓи агенди. Дека ние, македонците и сите граѓани во неа, сме храбри и честити луѓе. Дека нема да ја скршат Македонија. Не во нашето време. Не додека дише и последниот од нас. И дека ќе работиме силно за идните генерации. Да ја чувствуваат оваа наша енергија и сила и да ги води и нив. Како што ние ја чувствуваме силата на нашите предци. Ова е Македонија и ние не се плашиме. Ова е Македонија и ние не се бориме со ништо друго и за ништо друго. Туку со нашите дела. Луѓето ги гледаат нашите дела. Ја препознаваат нашата борба. Тоа е нашето вистинско лице. Нашите дела се нашата борба за Македонија. Тоа е мојот збор. Тоа е мојот збор на сите вас. Тоа е мојот збор од Никола Груевски, кога сите добро го познавате. Да живе Македонија! Да се здрави и живи! Да биде вековита идејата!